Dragi učenici, dobar dan i dobrodojdete v video lekcijata na našata je učilnica. Najprvi da ve se predstav. Ja sam Marija Gavrilovski, odelenski nastavnik v osnovnoto učilište Johan Hajnik Pestavuci od Skopje. Ovoj video zapis je namenjen za učenici od četvrto odelenje. Денешната наставна содржина на часот по македонски јазик е обработка на текстот Волшебното пенка. Денес на овој час ќе научиме дека треба да бидеме вредни и трудолюбиви ученици. Преку прашање и одговори ќе обработиме содржината на текстот, ќе определиме темата на текстот и тоа што ќе го научиме ќе треба да го применуваме во секојдневниот живот. Хајде преку техниката бура на идеи да откриеме што се знаеме за зборовите волшебното пенкало. Волшебното пенкало е невозможно. Тоа е пенкало што само пишува. Чарено, пишува петки, пишува во сите бои, пишува тајни пораки, невидливо е, фантастично. Најпрво ќе ви го прочитам текстот. Волшебното пенкало. Татко им се обрати на двете деца. Мили мои, сакам да ви подарам по едно волшебно пенкало. Велко и Лидија беа изненадени. Тате, по што се состои волшебноста на пенкалото? Праша синот. Во тоа што со помош на волшебното пенкало ќе добива само петки, му одговори татко. Лидија го прими пенкалото со недоверба. Таа и досега имаше само петки. Без никакво волшебно пенкало. Искрено му се заблагодари на татка си за подарокот. А Велко? Тој во тие мигови бликаше од среќа. Какво уживање, се помисли тој радост. Нема веќе учење. Волшебното пенкало ќе ми ги пишува домашните задачи по математика и мајчин јазик. Татко им замина на работа. Во собата остана обајцата. Сестра му веднаш се пати за учење. Каква си? И рече налутано. Ајде да излеземе надвор да си поиграме. Денот е како создаден за игра. Благодарам, му одговори сестра му. Се додека не научам. За утре не можам да играм. Велко се насмевна подивно и ја спрашти надвор. Играта го мамеше. Волшебното пенкало ќе ми помогне. Зошто да си го заморувам мозокот? А оваа моја сестра е на вистина голема страшливка. Денот прего се истакава. Квечерината се прибра дома. Изморен, Велко вечераше на брзина и веднаш заспа. Утридента им се пофали на другарчињата во училиштето. Имам волшебно пенкало. Тоа само ќе ми ги решава задачите по математика, ќе ми ги пишува домашните по мајчин јазик и писмените работи. Неговите другари беа зачудени. Ке сакаш ли да ни го покажеш волшебното пенкало за да се увериме со своји очи? Се разбира, зошто да не? Само нека заврши часот. За тоа време учителката им ги прегледуваше домашните задачи по математика. Велко ја извади тетрадката по домашни задачи, горделиво и со победничка насмевка. Што е ова? Го праша зачудено учителката. Ова, па мислам, тоа е мојата тетрадка за домашна работа по математика, драга учителка. А задачите? Каде ти се задачите? Овде нема ништо. Само бели листови со квадратчиња. Овој пат заслужи чиста единица, му рече учителката. По одделението одекна громогласна смеја. Некој од учениците дофали. Учителке, Велко има волшебно пенкало што само ги решава задачите по математика. А Велко? Тој само ја наведна главата од срам.
а крупни солзи му заросеа од очите. Свати, ама беше доцна. Секое повенкало е волшебно, беден и трудолюбив ученик. Автор на овој текст е Нина Чамбаза. Ајде да видиме кои ни се непознати зборови. Бликаше, сјаеше. Виднаш се фати за учење. Виднаш стигна да учи. Ја спрашти надвор. Истрча надвор. Денот бргу се истркала. Денот бргу помина. Текстот по прашања ќе го обработиме со помош на техниката коцка. Што им подарил татко им на Велко и на Лидија? Татко им на Велко и на Лидија им подарил волшебно пенкало. По што се состоела волшебноста на пенкалото? Во тоа што со помош на волшебното пенкало се добивало само петки. Како го прифатиле децата пенкалото? Лидија го примила пенкалото со недоверба, а Велко бликал од среќа, бидејќи пенкалото ќе му ги пишувало домашните. Што направиле децата откако татко им заминал на работа? Лидија останала дома да учи, а Велко излегол надвор да се поигра. Што им се пофарил Велко на другарчињата во училишта? Велко им се пофарил дека има волшебно пенкало кое ќе му ги пишува домашните и решава писмените работи. Што догледала учителката кога ја прегледала тетрадката на Велко и како постапила? Учителката догледала празна тетрадка и го прекорила Велко. Му рекла дека заслужува единица. Што сватил Велко и како се почувствувал? Велко се засрамил, ја наведнал главата и сватил дека секое пенкало е волшебно ако си вреден и трудолюбив ученик. Отворете ги учебниците на страна 27. Прочитете го текстот, определете ги логичките целини, темата и пораката. Стопирайте го видеото доколку имате потреба од помош, за да завршите задачата. Се надевам дека вашиот план е сличен на следниот. Тема. Наивниот Велко и недоверливата Лидија. Содржинска анализа. Прва логичка целина, подарок од таткото. Тора, Велко верува во волшебното пенкало. Трета логичка целина, тетрадката по математика е празна. И четврта, засрамениот и расплакан Велко. Пораката од овој текст е дека секое пенкало е волшебно за вредниот и трудолюбив ученик. Благодарам на вниманието.